Nenavremeno to servisiranje od prethodni od menadžerski tim na Štipskata klinička bolnica je jedna od glavnite pričini za čestoto mirување на виталните и скапи медицински апарати, тврди директорот доктор Ален Георгиев. Во моментов, надвор од употреба се компјутерскиот томограф и апаратот за факометода наменет за лекување на очни болести. Бидејќи апаратите не биле на време сервисирани, апаратот за магнетна резонанса кој го сервисиравме, дензитометарот, апаратот за анестезија, како и УПС батеријата и така натаму, сето тоа не чинеше повеќе од 80.000 евра. Тор горлив проблем со кој се соочил актуелниот менеджерски тим бил погрешно поставената процедура за поправка на апаратите. Откако апаратот ке се расипел, потем се распишувал тендер за негова поправка. Сега ќе биде обратно. Секој апарат кој ќе биде расипан, сервисерот ќе дојде и веднаш ќе почне со вградување на делот кој што ќе биде и сметам дека многу пократко време дури и оние апарати кои ќе се расипат ќе бидат во функција. Сепак, акцентира доктор Георгиев, итните случаи не ги оставаат проблемот да го решаваат сами. За оние итни пациенти кои што ќе дојдат, нема дилеми, секако ние ќе ги транспортираме доколку има потреба за тоа во оние здравствени институции каде што има услови да биде пружена медицинска нега. Инаку, Штипската клиничка болница обслужува над 200.000 граѓани од 11 општини од овој дел на македонскиот исток.